Еве! Овде беше на Александар Македонски војската, штабо се капеат во топлотавода во Лутраки. Овде горе на карпите беа наредени војниците и го чуваа. Видете ја водата, луѓе златни. По. Природа. И ние луѓето потекнуваме природата, исто кој животните, не заборавајте. Еј. И направени, дизајнирани сме да се движиме и да имаме нон-стоп контакт со природата. Иначе, ќе се направиме како гремлини. Само во затворени простори. Еве вака. Убајна. На денешниот ден и празник овде уживале секакви луѓе, љубители и на мажи и на жени. Не лажи, не се напи. Убо да напиш. Леле, луѓе! Ајде да бегаме. На X фактор да не месте, да не биде кум, немаше да испадне. На втори викаш вака. На втори викам во Грција, во Лутраки, во пустелијата. Да не начекам некој диви геој. Да излезат од чубата да не нападнат. Викам од Убајна. Леле. Јас сум луѓе златни. Си шетаме. Ај пак ќе се јавим од кај Митре Мустако. Чао. Чао. Ќе се видиме во фитнес, пајо на вежбања, во лексика на учење. Кај Меркел, Мираклел.